Почитувана јавност, Македонија мора да функционира како правна држава, а затоа неопходни се коренити реформи во правосудството. Неопходно е независно судство и неопходно е судство да е растоварено од политички влијанија. Функционирањето на Кацарска и Трпков судството во сојужниство со партиските послушници на СДС и ДУИ, обвинителите Коцевски и Русковска е поразително за Македонија. Кацарска, Трпков, Коцевски, Русковска и останатите кои не постапувале по предметите, ги одоговлекувале постапките или неоправдано се откажувале од кривично гонење, се одговорни за лошата слика на судскиот систем. Извештајот на Транспаренси, каде Македонија има пат од 12 места на светскиот индекс на корупција, потврдува дека токму ваквото правосудство е најслабиот столб во општеството. Кацарска, Трпков, Коцевски и Русковска се директно одговорни за ставањето под закрила на политичките криминалци од СДС и ДУИ. Тие се одговорни за распространетоста на корупцијата во пандемски размери, за раст на криминалот и недовербата на граѓаните во судскиот систем, која е само 2%. Неказнивоста, недостатокот на навремен и ефикасен институционален одговор, заборавените предмети и непостапувањето по наводите за криминал на кацарска судството се само дел од причините за продлабочување на недовербата во судскиот систем. Коцевски и јавното обвинителство со прст не мрднаа по мноштвото докази кои излегоа во јавноста за сторен криминал. За Коцевски не постои институтот за отворање на предмет по допрен глас. Кацарска и Трпков пак се синоним за контрола на судството под диригентската палка на СДС. Тие си играа со судбините на луѓето од случајот за 27 април. Мора да постои одговорност. Се става крај на лицата во правосудството кои работат под политички диктат. Владење на правото како институт е неопходно и треба да заживее во Македонија.